Опрема вредна околу 60.000 евра ќе добие Македонска каменица. Истата ќе биде монтирана во културно-рекреативниот центар Романса и ќе биде наменета за кинопроекции. Со тие средства треба да набавиме еден дигитален кинопроектор, еден киноплатно на кој што може да се проектираат филмови, еден екран на добивање намерно скрин, така го викаат, за надворешна потреба, со кој што можеме да проектираме филмови на отворено, на што имаме нашо градски площад овде, без разлика каде и да е. Потоа 9 персонални компјутери за библиотеката за ова, 2 лаптопа, преносни компјутери кои што ќе се користат за обслужување на проекторот и така натаму. Парите за опремата се обезбедени преку проектот ИПА 2 програмата за прекугранична соработка, кој општина Македонска каменица го доби во соработка со бугарската општина Белица. Проектот е со намена за промоција и искористување на културното наследство. Имаме многу големо и широко поле за работа. Македонска каменица, морам да кажам дека не е препознатлива по туризмот, меѓутоа е позната по потенцијалот кој што го има. Наша задача е да го искористиме и тоа да го материализираме, и Македонска каменица покрај Рудник Саса, покрај фудбалскиот клуб Саса, исто така да биде позната и по туризмот. Паралелно со набавката на опрема во каменица, во општина Белица ќе се работи на реконструкција на Народното читалиште Георги Тодоров 1885. Ова е продолжение на заедничката соработка меѓу двете општини, која започнала пред речиси една деценија. Во 2009 година по един партнерски проект. Во 2009 година во партнерски проект исто со општина Македонска каменица ја направивме техничката документација за оваа зграда, која е исклучително важна за локалното население. Тогаш ние направивме техничка документација за црквата Свети Ѓорги во нашата општина. Помегите мерки на техничка документација за црквата Свети Ѓорги при нас. Ако се оди според планираното, првата кинопроекција во Македонска каменица ќе биде реализирана до крајот на оваа година.